Денес се навршуваат 77 години од оној 11 октомври 1941 година, кога пукна првата македонска пушка против најголемото зло на човештвото, наречено фашизам. Се случи тој ден во време на потполна доминација на фашистичките војски на сите можни фронтови во прегазената Европа и Северна Африка и во услови на неспоредлива надмоќ во оружје, воена техника и жива сила. И токму тука се покажал осведочениот факт дека за справување со оковите и неправдите не постои ниту формула, ниту дефиниција, туку само љубов, верба и незгаслива жед за слобода. Се случи тој голем 11 октомври како нешто помеѓу сонот и јавето, како доказ за големиот дух на нашата мала Македонија. Се случи Прилеп, потоа Куманово, на чии истрели им претходеа неколку диверзантски акции во Скопје, Велес и Битола. Тоа беа настаните, предвесници на другите случувања кои одбележаа четиригодишната народно-ослободителна и антифашистичка војна на Македонија, која резултираше со конечно ослободување на татковината.